СВР Штип до Основното јавно обвинителство поднесе писмено известување за продолжено кривично дело за злоупотреба на службената положба од страна на 29-годишниот Г.С., претседател на Студентскиот парламент на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Во периодот од 16 јануари до 16 декември 2016 година, без почитување на статутот на Здружението, без донесување на писмени одлуки, на повеќе правни лица, од кои вршел разни набавки, и на повеќе физички лица, на сметката на Здружението, незаконито им исплатил парични средства во вкупен износ од 3 147 733 денари, овозможувајќи им истите да се стекнат со некаква корист, а на штета на Здружението. Според истрагата на СВР Штип, Г.С. во тој период донесувал фиктивни одлуки, а притоа навел дека се донесени на одржана седница на претседателството на Студентскиот парламент.